И ова е веќе предпоследно училиште од вкупно 13-те, каде што се одлучивме да одиме и да ја спроведеме оваа кампања, наречена «Бидете херои на честноста». Таа е насочена кон дечињата од 7, 8 или 9 одделение, кои што учат предмет граѓанско и се запознаваат со општите поими што е корупција и какви штетни последици таа прави во обштеството. Нашата цел е тука поблиску да им ги доближиме до децата преку примери, преку игра, преку познат лик за децата, нели со глумци, настапуваме и да им го доближиме проблемот и при тоа да ги научиме како да го препознаат и како полесно да се справуваат. За ваков чекор се одлучивме, бидејќи децата се уште млади, тие се нашата итина и сакаме да останат заштитени од ова обштествено зло. Децата се многу искрени, точно знаат што чини, што не чини. Некои од нив, за жал, сметаат дека така треба, што е општ тренд во државата. Корупцијата станува начин на живот и тоа е нели абсурдно. Затоа се трудиме да им ги објасниме примерите. И од анкетите што до сега ги имавме спроведено, ќе видиме и во ово училиште какви ќе бидат резултатите, произлегува дека децата се многу често сведоци на незаслужени оцени, дека тоа е резултат на фактот што родителите бркаат врски кај наставниците и одговорот дека децата кои се соочуваат со некој проблем најмногу известуваат дома, наместо проблемот да го решаваат таму кај што настанал во училиштето. Така што и во однос на тие одговори разговараме со нив, за да им кажеме да ги упатиме како е најдобро за нив да ги надминат овие штетни последици. Па тие се сведоци на она што се случува во училиштето, тука најмногу. Но сме имали и примери, например, каде што деца учествуваат во спортски клубови, па се сведоци дека некој намерно поради влијанието на родителот е стаен да игра у прв тим, втор тим и така натаму. Значи, се чувствуваат неправдата и тоа е нездраво за нивниот натамошен психички развој. И затоа треба да се работи многу на оваа тема.